Почитувани медиуми, ми представува посебна чест што денес во присуство на министерката за образование и наука, професор доктор Весна Јанеска, градоначалникот на општина Штип и многу други гости, можеме официјално да ги отвориме вратите на амфитеатрите, предавалните, лабораториите и да им посакаме успешно студирање на новите генерации бруцоши, нашата надеж, новата надеж во образованието. Сигурен сум дека ние како универзитет ќе направиме се што можеме за да добијат по-квалитетно образование и да бидат идни градители на нашата земја, да ги креираат своите кариери тука и да успеат во се што ќе преземат како активност во иднина. Универзитетот оваа година почнува со некаде околу 1200 студенти наши државјани, околу 350 странски државјани. Тоа се бројки кои што по сите аспекти се задоволителни за нас. Се надевам дека ќе продолжиме да им нудиме високо квалитетно образование и да им помагаме во професионалниот развој и во сите други активности кои што младите генерации ги преземаат. Универзитетот е дел од оваа средина и ќе продолжи активно да ја поддржува во сите аспекти на развој на средината во која што функционираме. Денес почнува новата академска 2024-2025 година за сите студенти од сите генерации и за сите професори од сите универзитети и сите факултети. Редно е на овој љубав ден да им пожелиме успех во учењето, успех во поучувањето, многу здравје и среќа. На студентите работа е да учат, да се посветат на знаењето, да бидат љубопитни, да истражуваат, но и да ги почитуваат и слушаат своите професори. Работа на професорите е 100% да се посветат на своите студенти, да ги подучуваат, да им помагаат во откривањето на научните вистини, во истражувањето и остварувањето на целите на младите луѓе кои ќе го посветат собствениот живот на одредена струка за која се определиле. Работа пак на државата е да ги поддржува и едните и другите на различни начини. Професорите да бидат мотивирани да извршуваат својата задача, а студентите да имаат добри услови и задоволителни можности да ги остварат своите потреби. Ние ќе работиме и на мотивирање на наставниците, тие веќе добиваат поголеми плати и во текот на следната година исто така нивните плати ќе се зголемат, а студентите добиваат погодности, сите можности што им ги дава студентскиот стандард, т.е. подобри студентски домови, студентски оброк, стипендии разни, по разни основи, што значи продолжуваме сите заеднички да остваруваме она што е заедничка цел, а тоа е младите луѓе да останат во собствената држава, да се школуваат во нашите универзитети и тука да спроведуваат добар и успешен живот за себе, но да дадат придонес и за својата држава. Посебно е значењето на Универзитетот Гоце Делчев за нас како општина, јакнејќи го локалниот економски развој. Се надевам дека со реформите, со одлуките кои што во соработка на Универзитетот, Министерството за образование и ние како локална самоуправа ќе ги носиме и ги носиме, дека ќе се зголемува од година во година бројот на студентите во на Универзитетот Гоце Делчев и во нашиот град, а со тоа, како што напоменав, ќе се јакне локалниот економски развој, но и ќе се успее да се подобри квалитетот на високото образование, со што се повеќе млади луѓе, едуцирани, сполни со знаење, искуство, ќе можат полесно да излезат на пазарот на труд и да генерираат развој во нашето општество. Посакувам
успешна академска година и многу повеќе студенти од година во година. А оно по што Универзитетот Гоце Делчев е препознатлив е високото ниво на дигитализација, кое што ние студентите можеме да го почувствуваме, па така е платформите како што се е учење, е библиотека и е индекс, а ни нудат лесна пристапност до потребните информации и посакуваните сознанија. А исто така сакам да истакнам и да ставам акцент на студентските организации кои што нашиот универзитет ни ги нуди. Јас сум дел од факултетското студентско собрание на факултетот за медицински науки, како и студентската организација СОМА, со кој што организираме голем број на граѓански активности, хуманитарни забави, практични работелници и на тој начин се градиме како сериозни академски граѓани. Сплатното студирање на оваа катедра ми беше дополнителна мотивација и убедена сум дека со помош на знаењето на сите професори на филолошкиот јазик, кои се секогаш достапни, ќе го надградам своето знаење, затоа што љубовта и амфинитетите што ги имам кон македонскиот јазик и пишаниот збор се навистина огромни.